Дорогие ученицы, добрый день. Добро дойдовте во училница на часот по математика за осмо отделение. Денешната наставна содржина е множење и делење целброј со дробка, пресметување дел од целина. Цели на содржината се: да множите целброј со дробка, да делите целброј со дробка, да пресметувате дел од целина, при што одговорот може да биде дробка. Најнапред да погледнеме како се множи целброј со дробка. Производот 3 по 4 седмини е всушност краток запис за збирот 4 седмини плюс 4 седмини плюс 4 седмини. Имајќи предвид како се собира дробки со исти именители, ова е еднакво на дробка, каде што именителот е ист како и именителите на собираците, значи во случајот 7, а за броител имаме збир од броителите на дробките, односно 4 плюс 4 плюс 4. Сега, овој збир може кратко да го запишеме како 3 по 4, бидејќи четворката се јавува на 3 места. Кога ќе изножиме, добиваме дека тоа е 12 седмини или запишано како мешан број, тоа е 1,5 седмини. Ако погледнеме, имаме дека при множење на цел број со дробка, сушност целиот број се множи само со броителот, а именителот останува непроменет. Тоа е правило за множење на цел број со дробка. Уште еднаш, цел број се множи со дробка, така што со бројот го множиме само броителот на дробката, а именителот останува непроменет. Сега да погледнеме како се дели цел број со дробка. Кога треба да пресметаме количник, 12 поделено со 2, всушност бараме колку двојки има во 12. Истото може да го примениме и кај дробките. Имено, количникот 2 поделено со 1 петина, значи колку вкупно петини има во две цели. За таа цел, еве да искористиме диаграми. Со помош на диаграмот може да видиме дека секое цело има петини, па во двете цели заедно ќе има 2 по 5 еднакво на 10 петини. Значи, 2 поделено со 1 петина ќе биде 2 по 5 еднакво на 10. Да го пресметаме сега количникот 2 поделено со 2 петини. Ова дробка 2 петини нема броител единица. Бидејќи 2 петини е исто што и 2 помножено со 1 петина, тоа значи дека количникот 2 поделено со 2 петини ќе биде 2 пати помал од количникот 2 поделено со 1 петина, кој што го најдовме на претходниот слайд. Тоа е така, бидејќи овде делителот сме го зголемиле 2 пати, значи од 1 петина сега е 2 петини, и количникот во тој случај ќе се намали 2 пати. Па така, ќе имаме дека овој количник, 2 делено со 2 петини, ќе биде еднаков на 5, бидејќи овој количник беше 10. Еве сега со помош на диаграм, со 2 петини издвоени се со иста боја, значи овде се јавува еднаш 2 петини, 2 пати, 3 пати, 4 пати, и ова една петина и ова една петина ќе дада 2 петини, и со тоа имаме дека 2 петини се јавува 5 пати во две цели. Односно, бараниот количник ќе го пресметуваме како 2 помножено со 5 половини. Сега ја користиме постапката за множење на цел број со дробка, каде што целиот број го множевме само со броителот, а именителот го препишувавме. 2 по 5 е 10 половини, тоа е еднакво на 5. Ако погледнеме, имаме дека целиот број го препишуваме, операцијата делење преминува во множење на реципрочна вредност на дробката. Реципрочна вредност на дробка е дробка каде што броителот и именителот си ги менуваат местата. Тоа е всушност постапката за делење на дробка со делење на цел број со дробка. Цел број со дробка се дели така што бројот го множиме со реципрочна
трупка на дадената трупка. Реципрочната трупка се добива кога броителот и именителот ќе си ги променат местата. Еве да погледнеме уште еднаш преку пример. Значи, без користење на диаграми, со користење на правилото. Кога е потребно да се одреди количник, например, 12 поделено со 3 четвртини, тоа значи дека 12 треба да се помножи со реципрочна вредност на дропката 3 четвртини, а тоа е дропката 4 третини. И сега го користиме правилото за множење на цел број со дропка, односно целиот број го множиме со броителот, 12 по 4 врз 3, тоа е 48 третини, односно тоа е еднакво на 16 цели. Ни останува уште да видиме како се пресметува дел од целината. За да пресметаме колку една четвртина од 5, треба да имаме 5 цели и од секое цело треба да земеме по една четвртина, на крајот да ги собереме. Еве овде на цртежот, представени се 5 цели, 5 правоаголници, кои што се поделени на 4 еднакви делови и од нив земени се по еден дел, кој што представува всушност една четвртина. Ако ги собереме, тоа всушност е множење на 5 со една четвртина, бидејќи една четвртина се јавува 5 пати. Ако го искористиме правилото за множење на цел број со дропка, добиваме 5 по 1, тоа е 5 врз 4, односно тоа запишано како мешан број е 1,1. Во математиката, при пресметување дел од целина, зборчето од ја означува всушност операцијата множење. Да погледнеме во пример, значи кога имаме пресметај 2 третини од 74, ова е всушност пресметување дел од цело и ова зборче од го заменуваме со операцијата множење. Па добиваме 2 третини по 74. Повторно користиме постапката за множење на цел број со дропка, ќе имаме 2 по 74 врз 3, 2 по 74 е 148 третини или запишано како мешан број, тоа е 49,1. За домашна работа ќе имате следните задачи. Задача 1, пресметај под А 4 единајстини од 330, под Б 18 поделено со 12 тринајстини. Втора задача, од 72 ученици во 8 одделение, 5 осмини се девојчиња, колку момчиња и колку девојчиња има во 8 одделение? И задача 3, ако за 3 четвртини од патот еден автомобил потрошил 6 литри бензин, колку ќе потроши за преостанатиот пат? Ви благодарам за вниманието.